Добро вечер, почитувани гледачи. На градскиот стадион во Скопје денеска се одржа и финалето на младинските екипи, како и во големото финале на сениорските играа екипите на Пелистер и на Силекс. Околу 2 до 3 илјади гледачи присуствуваа на овој финален натпревар. На добар терен, одличен терен за игра, сончево, а за екипата на Пелистер настапија следните 11-мина. Со број 1 Трајчевски, број 2 Митревски, 3 Стоилковиќ, 4 Момировски, 5 Трајчевски, 6 Ѓуровски, 7 Бебековски, 8 Делов, 9 Христов, 10 Штериовски и 11 Момировски. Тренер на екипата е Сашо Илиевски. За екипата на Силекс, со број 1 Димитровски, со број 2 Атанасов, со број 3 Лазаровски, број 4 Димитриевски, 5 Јанковски, 6 Петров, 7 Сентов, 8 Ецковски, 9 Коњановски, капитен на екипата, 10 Стаменов и 11 Ковачевски. Тренер на екипата Момчило Митевски. Денешниот натпревар го водеа Крсте Даниловски од Скопје, му помагаа Бранко Мануеловски од Тетово и Сашо Лазаревски од Куманово. Делегат на натпреварот беше Темел Кордановски од Скопје. Значи, како и во големото финале, помеѓу сениорските екипи и младинските екипи на Пелистер и на Силекс играа во ова финале. Инаку да потсетиме дека младинската екипа на Пелистер играше и во минатогодишниот финален натпревар, меѓутоа тогаш немаше среќа, не успеа да го освои овој вреден пехар. Беше совладана од младинската екипа на Беласица. Беа постигнати дури осум голови на тој натпревар, 5 спрема 3 славеа победа фудбалерите на Беласица. Значи, веќе и нареднава оваа година фудбалерите на Пелистер имаат можност да го освојат овој вреден трофеј. Инаку и важеа за фаворити во овој натпревар младинските фудбалери на Пелистер, кои на патот до ова финале го совладаа Новаци, па Преспа и Охрид, а во полуфиналето ја совлада екипата на Прегалница од Штип, а ова е веќе седмата минута, кога со овој гол на Игор Момировски, гостите од Битола дојдоа во водство од 1 спрема 0. Го гледаме неговиот гол и од забавена снимка, искористи една невнимателност на одбраната на Силекс и со убав удар го совлада голманот на Силекс Димитриевски. Значи, мошне рано, уште по 7 минути, фудбалерите на Пелистер дојдоа во водство од 1 спрема 0. Реков, на натпреварот присуствува мал број гледачи, само околу 2 до 3 илјади. Мошне топло беше денеска на градскиот стадион. Можеби и тоа беше причината за тој мал број на гледачи. Еве, еден од ретките напади на фудбалерите од Кратово, по левата страна, продрес играчот со број 7 Сентов, меѓутоа не упати корисен центаршут. Меѓутоа и натаму продолжува акцијата на Силекс. Одлично додавање, повторно до Сентов, еве шанса за него, меѓутоа во последен момент стигнува еден од одбранбените фудбалери на Пелистер и ја отстранува опасноста. Тоа беше во 11-тата минута, значи прва посериозна шанса за фудбалерите на Силекс да го израмнат резултатот. Меѓутоа, веднаш на спротивната страна следува казна. Ѓорги Христов, капитенот на екипата, одличен соло продор и го зголемува водството на Пелистер на 2 спрема 0. Го гледаме овој одличен негов продор и гол и од забавена снимка. Значи, неискористена шанса на екипата на Силекс и веднаш во противнапад Христов го зголемува водството на Пелистер на 2 спрема 0. Инаку Христов е капитен на екипата. Има и неколку настапи за сениорската екипа на Пелистер, настапуваше и минатата година во финалето. Меѓутоа тогаш не успеа да дојде до драгоцениот пехар. Уште една грешка на фудбалерите на Силекс, нова шанса. Игор Момировски, стрелецот на првиот гол, беше во ситуација да постигне гол со волеј удар, атрактивно се обиде, меѓутоа еден од фудбалерите на Силекс успеа во последен момент да спаси сигурен гол. Значи, во почетните минути иницијатива на фудбалерите на Пелистер, делуваа поорганизирано, поспремно, има и позрели шанси, постигнаа и два гола. Значи, заслужено, по само дваесетина, можеби нешто повеќе минути од првото полувреме, водеа со 2 спрема 0 со головите на Момировски и на Христов, шпиц напаѓачите на екипата на Пелистер. Еве, и натаму продолжуваат битолчани со напади кон голот на Димитриевски. Ретки беа ваквите можности кога фудбалерите на Силекс ја префрлуваат топката на половината на Пелистер. И само во неколку наврати имаше можност голманот на Пелистер Трајчевски да интервенира. Еве уште една шанса. Штериовски беше во ситуација, па Момировски се обиде, Игор Момировски со удар од далечина, меѓутоа на вистинското место беше Димитриевски. Се играа последните минути од првото полувреме. Подобра игра на фудбалерите на Пелистер, која резултираше и со два гола во голот на Димитриевски и со тој резултат заврши првото полувреме. Значи, по првите 40 минути, младинците едно полувреме играат 40 минути, Пелистер водеше со 2 спрема 0 со головите на Момировски и Христов во 7-та и 14-та минута. И натаму, и на самиот почеток на второто полувреме, и натаму иницијатива на битолчани, иако фудбалерите на Силекс нешто ја подотворија играта, сигурно незадоволни од оние 2 спрема 0 во првото полувреме, со цел да се обидат да направат пресврт и да дојдат до евентуално израмнување. Меѓутоа, одлично ја контролира топката, особено на средината на теренот, фудбалерите на Пелистер и со опасните во нападот Христов и Момировски често го загрозуваа голот на Силекс. Еве, по десната страна еден слободен удар за Силекс, за Пелистер, се извинувам, прекршок на околу 16 метри, полудесно. Ќе го изведе Штериевски, одличен, би се рекло, нити удар, нити центаршут, меѓутоа слабо реагираше голманот Димитриевски и на одбиената топка повторно Ѓорги Христов постигнува уште еден гол и го зголемува водството на својата екипа на 3 спрема 0. Заслужена радост на двократниот стрелец за Пелистер, капитенот Ѓорги Христов. Значи, на самиот почеток на второто полувреме, по 52 минути игра, пелистерци постигнаа уште еден трет гол и го зголемија водството на 3 спрема 0. И веќе тука се насетуваше дека Пелистер ќе биде победник на годинашниот куп на Македонија. Е, уште еден продор на нововлезениот Димитриевски и одличен, силен, прецизен удар. И тоа е веќе 4 спрема 0 за Пелистер, стрелец на четвртиот гол, нововлезениот играч Димитровски, кој влезе во вторите 45 минути. Значи, по 55 минути игра, 4 спрема 0 за Пелистер, убедливо, високо и заслужено водство. И на убав пат се наоѓаа фудбалерите на Пелистер пред освојување на овој драгоцен трофеј, Купот на Македонија во фудбал за младенци. До крајот на натпреварот играта се одвиваше помеѓу двата шеснаесетника. Немаше поголеми шанси за постигнување на гол. Би се рекло дека фудбалерите на Пелистер делуваа посигурно, позрело и физички беа поподготвени. Во секој план беа подобар противник на денешниот натпревар. Таа своја одлична игра кормиса со четири гола, иако Кратовчани до крајот имаа уште една шанса, тоа беше Зарев, да постигнат барем еден почесен гол, меѓутоа видовте голман Трајчевски реагираше на време и сигурно го одбрани овој негов удар. Инаку сѐ беше подготвено на стадионот во Скопје за одигрување на оној голем финален меч што следуваше помеѓу сениорските екипи на Пелистер и на Силекс. Инаку да се потсетиме на патот на овие две екипи до финалето. Силекс го совлада Тиквеш со 3:1, во второто коло беше слободен, во третото коло во Кратово го совлада Металург со 3:1, а во полуфиналето во Кратово славеше победа од 4:1 против Тетекс. Пелистер во првото коло во Новаци со службен резултат 3:0 го совлада Новаци, во второто коло во Битола го совлада Преспа со 3:0, во третото исто во Битола минимална победа против Охрид од 1:0, а најнеизвесно беше во полуфиналето во Штип, каде што ја совлада Брегалница со 4:3, дури по изведувањето на пеналите. Во регуларните 90 минути натпреварот заврши 1:1. Значи, би се рекло, потежок беше патот на битолчани до ова финале, меѓутоа, еве, во финалето прикажаа одлична игра и со 4:0 го совладаа Силекс. И тоа е самиот крај на натпреварот, заслужена радост на фудбалерите на Пелистер. Беа подобри во текот на сите 80 минути. Играа подобро, создадоа и повеќе шанси, постигнаа и четири гола. Нивниот голман Трајчевски само на неколку пати интервенираше, и тоа успешно. Еве, гледаме комплетната екипа на Пелистер пред доделувањето на пехарот, кој на капитенот Христов му го доделува Ѓорѓе Атанасовски, потпретседателот на Фудбалскиот сојуз на Македонија. Заслужена радост на овие млади фудбалери, кои, еве, во вториот обид успеваат да го освојат Купот на Македонија во фудбал. Минатата година не успеа против Беласица, загубија 5:3, овој пат убедливо и сигурно со високите 4:0 го совлада Силекс Кратово. Да се потсетиме уште еднаш на стрелците: Момировски во 7-та минута, Христов во 14-та и 52-та и Димитровски во 55-та минута. Еве ги сите 16 фудбалери и стручното раководство на битолски Пелистер. Заслужена победа на младинските фудбалери на Пелистер, кои по завршувањето на натпреварот почнаа радости и ја поделија радоста и со навивачите. А сега да ги слушнеме и изјавите на капитените на двете екипи.